пловеки, патувајки по царството, во царството на македонската традиционална кујна, откривме уште еден рецепт од мојата драга пријателка тетка Душка, а тоа се кокосови коцки. За кокосовите коцки ни е потребно 4 јајца, 15 цупени лажици шекер, 15 цупени лажици брашно, 100 грама млеко, 100 грама масло за јадење, едно пакетче ванилин шекер и едно пакетче прашок за печиво. За филот, тоа е течноста во која што ќе ги валкаме коцките, ни е потребно. Еден маргарин, 250 грама една коцка маргарин. Потоа ни е потребно 150 грама шекер, 10 супени лажици млеко, 100 грама чоколадо за варење или можете да ставите една до две супени лажици какао и кокос во кој што ќе ги валаме коцките или уште една можност, и тоа како што било уште порано однапред, овој рецепт е многу стар, мелени ореви. Значи, коцките можеме да ги валаме во кокосово брашно и во мелени ореви. Начинот на кој што ќе ги направиме овие кокосови коцки е следниот. Ќе ги изматиме прво јајцата, исто стандардно како за пандишпан. Ќе ставам сега 15 лажици шекер. Ја земам лажицата за матење и почнувам да си матам исто како за масна торта кога се прави или било како вид на пандишпан. Ваква жолта боја имаат само јајцата на тетка Вера тука, од етно село. Таа си ги чува кокошките, си ги рани и само незините јајци имаат ваква убава жолта боја. Еве, веќе е готова смесата од јајца и шекер. Веднаш штом завршиме со матењето на јајцата и шекерот, заборавете оваа маталка. Кога ќе почнете со додавање на брашното, секогаш си бара обична дрвена лажица. Ќе додадам 15 супени лажици брашно. По брашното ќе го додадам млекото. Значи 100 грама млеко и исто така масло. 100 грама. Ќе оставам малку колку за плехот да го намастам, да не земам посебно масло. Додадам ванилиниот чекер и прашокот за печиво. И сега полека, постепено, со дрвената лажица ќе ги измешам сите состојки внатре да добијам една хомогена кашеста смеса. Со постојано континуирано мешање, еве каква смеса добивме. Густа, хомогена, изедначена смеса и ќе го подготвам плехот во кој што ќе го печам ова тесто. Маслото. Ќе го намастам плехот, тепсијата. Потоа го претурам тестото во плехот. Кога ќе ги направам, го одвојам неколку за неа.
Evo go, podgotveno do testa, se godi vo revna na 220 stepeni. Еве како изгледа испеченото тесто за коцките, тоа е со основата на коцките, со ова боја на старо злато, веќе е изладено, значи можам да работам со него. Што е многу важно, само да ги отстраните крајчината. Почнувам со коцките. Сега ќе се префрлам на филот. Значи потребно ни е една коцка маргарин. Потоа 150 грама шекер, 100 грама чоколадо за варење, една до две супени лажици какао, и за едната доза 10 супени лажици или дупла доза 20 супени лажици млеко. На тивок оган ќе го оставиме сето ова да се свари. Ќе земам една лажица. Ево но, фати убави меури, прокрчка. Го одложувам на страна, едно 5 минути да стивне, малку да се излади и продолжувам со следната постапка на приготвување на кокосовите коцки. Зимам една коцка. Е, натопувам на сите краеви, само на површината. И веднаш во кокосот. Додека е така млако, за да се залепи кокосот. Внимавајте кога ќе ги топите коцките, само да биде тоа на површината. Тоа е многу важно. Еве една коцка ќе увалам сега и во мелени орефи. Да видите дека постапката е идентична. Се додека не завршам со сите коцки. Еве како изгледаат готови, подготвени. Можете да ги ставите во некоја пластична кутија во вашиот дом со капак и може дури цела недела да ви стојат доколку некој одоле е на нив и нема проблем да бидат свежи како и во првиот миг.
Ljubavina. Ви советувам, токму денеска одвојте малку од вашето слободно време и направете ги овие прекрасни колачиња. И јас ве поздравувам, драги мои, до следната емисија «Вкусот на традицијата» со нов рецепт за вас. И како велат, мојот живот не се само моите дела, туку и моите грешки. Некои јас ги поправав, некои мене ме поправа. И се така. До видувања.